според организаторот. Јас за моето излагање ќе бидам многу краток и ќе настојувам да упратам неколку конкретни пораки, сметајќи дека оваа трибина може да биде корисна само кога упатиме конкретни пораки кои што бидат во интерес да го зачуваме уставното име. Јас моје мислење дека веќе созрeva моментот македонската влада да поднесе барање во Обединетите нации со кое што јасно ќе каже дека во овој момент Република Македонија е слободна да определи дека може да се го поврати своето уставно име. И сега барање како барање не значи ништо доколку се разбира не биде образложено со соодветни аргументи со кои што ќе губили тие авторитети во меѓународната заедница. Прв момент во тоа барање сметам дека предпоставка да биде поднесено треба да се нагласи дека резолуцијата 817, која што многу е слушана во јавноста, само да потсетам дека таа е една резолуција од 7 април 1993 година со која што Советот за безбедност препорача прием на Македонија во Обединетите нации. Значи, во тоа барање треба јасно се каже дека таа резолуција веќе е истечена или со изминат рок на важење, бидејќи таму јасно е кажано дека двете страни се ohrabrуваат во разумен рок да изнајдат решение за разликите околу името, а на секој нормален човек, дали кај нас дома, дали во меѓународната јавност, му е јасно дека 20 години е повеќе од многу повеќе од разумен рок кој што треба да се реши едно прашање. Исто така многу битен момент е во тоа барање. Македонија треба јасно да нагласи дека со таа резолуција нема никаде ниеден збор дека Македонија се согласила на спогодба со другата страна, односно со Грција, дека самата себе ќе се обврзи да склучи спогодба за проблемот со името. Таму само има формулација дека страните се ohrabrуваат да најдат едно решение за името, значи никаде не стои дека треба да се постигне спогодба, со која што Македонија прифаќајќи таа резолуција со која наводно би се обврзала. Инаку ниту во меѓународното право, ниту пак документите на Обединетите нации рефлектираат таква спогодба. Значи таа резолуција 817 во неја јасно е кажано дека само треба да се најде страните се ohrabrуваат да најдат побрз разговор да најдат решение. Исто така во тоа барање сметам дека Македонија треба јасно да нагласи дека го има тоа меѓународно право, признато право да се нарекува Република Македонија и јасно треба да нотира дека нема намера да влегува во некој спор со Обединетите нации за тоа право, бидејќи тоа право е јасно. Флагрантен на сознанието дека тоа право е јасно познато во меѓународните релации. Исто така сметам дека во тоа барање Република Македонија јасно треба да посочи дека сите ние се сеќаваме своевремено Европската комисија, арбитражната комисија при Европската унија или таа попозната Вадентерова комисија донесе едно мислење за Македонија од 11 јануари 1991 година, со кое што јасно кажа дека Македонија ги исполнила сите услови за да биде меѓународно призната. Понатаму проблемот се префрли во Обединетите нации после приемот, сите се сеќавате по-председателите, Сајдо Женас и Дејвид Овен како по-председатели на тој управен комитет за таа меѓународна конференција за поранешна Југославија, исто така ги пружаа своите добри услуги, пробаа да решат проблемот, но и по 20 години проблемот не е решен. И на крајот сите ние сведоци сме денеска специјален представник во овој момент Нимиц на генералниот секретар, што исто така се уште ги пружат тие добри услуги. Но бидејќи тие разговори, како ги кажаме, се паднати во ковсокот, доведени се до мртва точка, нема решение и Македонија сега со тоа барање јасно треба да каже дека е слободна да се го определи своето име во Обединетите нации под називот Република Македонија. Значи сите тие локални, условно кажано, локални средства на Обединетите нации се истрошени. Почнувајќи од Вадентеровата комисија, од по-председателите на управен комитет и најновото од сите овие посредници, сега што во моментов актуелен Нимиц, што ги вршат своите добри услуги за да се реши проблемот со името. Сега, тука не би напрегал, бидејќи не е дебата на трибината Македонија, стојат повеќе опции како да се го поврати уставното име Република Македонија. Тука се стојат на располагање преку генералниот секретар, преку генералното собрание, преку Советот за безбедност и да побара евентуално Советот да мислење преку Меѓународниот суд на правдата. Инаку како што е познато, 48 година Меѓународниот суд на правдата има расправено за прашањето на членство на државите во Обединетите нации, при тоа јасно има кажано дека 4 услови со повелбата се завршен список, истракувачко направување и на ниедна држава при приемот не може да се поставуваат дополнителни услови. А како што е познато на Македонија при приемот и беа поставени два дополнителни услови кои што немаат правен карактер, сите тие ги знаеме, да ја носите референцата фирм и да бара решение за своето име.
И тука е многу битно што значи Советот за безбедност јасно нотира тогаш дека Македонија ги исполнува 4 услови, дека е држава, дека е мирољубива, дека ги исполнува опретските од повелбата и дека има способност и волја да ги преземе сите тие обврски. И јас се охрабрувам дали оваа влада, дали некоја евентуално идна влада, сметам дека најпосле треба да поднесе едно такво барање. И сега тука се поставува главното прашање дали тоа барање ќе отиде во Генерално собрание, се знае таму дека има околу 200 држави кои што ќе треба да се произнесат со тоа барање. Одлуките се носат со мнозинство, освен ако Грција не успее да го наметне тоа барање како важно прашање, тогаш се носат со двотретинско мнозинство, но нас не охрабрува што сега знаеме дека 127 држави имаат признато под уставното име и почетна една така дипломатска активност. Меѓу сите тие земји што не признаа, Македонија може да ја увиди ситуацијата дали може да помине тоа наше барање. Инаку со цел да се избегнат евентуално така неповолни ситуации во тоа пленарно собрание на Генерално собрание да не помине тоа наше барање, на Македонија стои една можност преку правилот тој 6 комитет на Обединетите нации најпрво да побара таму, да се направи тоа гласање за да биде расположението на земјите членки на Обединетите нации, бидејќи евентуално неповолно тискот на тој комитет носи помалку последица отколку нашето барање претпоставка не помине на тоа пленарна седница на Генералното собрание. Но, како што кажав, Македонија може да се убеди дали ќе помине тоа барање преку една засилена дипломатска активност кај сите тие држави што не признаа уставното име. На крај само да го спомнам тоа мислење од 48 година, само да кажам дека поразителен податокот дека 93 година пред приемот на Македонија државна управа не знаела за тоа мислење, а и по направниот факултет има еден учебник меѓународни организации кој што се изучува во 80-тите години, а потоа показано во Демократска Македонија. Таму стојат тие одлуки на Меѓународниот суд на правото од 48 година, а овој податок е уште потрагичен, кога знаете дека министри за надворешни работи и клучните министри во власта на Григоров во тоа време беа токму професор од правен факултет кој што предава меѓународна политика и меѓународно право. И сега се поставува прашањето дали тие во тој момент не го знаеле тоа или пак го знае, а намерно го прикрили. Тој податок е многу битен податок, кој е тут во тоа време ако сме го знаеле тоа мислење, бидејќи тоа мислење после 10 години прв пат го најави еден наш македонец мислам Игор Јанец, го кажа после 7-8 години, иако тој се послужи со мала интернет. Фактички ги видите тие документи во тој учебник, каде кажуваше дека правил истражување во Обединетите нации. Се тоа не е толку битно, али битно е што тие министри што беа во нашата влада да не го знаат тоа тук 93 година е стварно, или ако не сакале, го знаеле па не сакале тоа да го кажат. Спекулациите се уште поголеми, ако се знае дека сите ќе знаете дека пред година-две се кажа грчката влада јавно призна дека потрошила 100 милиони евра за спорот со името. Сите тие силни пари ќе се потрошени и за домашни активисти и активисти во соседните земји, па така се покрива тие спекулации дека многу поголема веројатност дека знаеле, а го прикриле тој факт. Али сега се сметам дека како заклучок Македонија треба да се охрабри, треба да поднесе тоа барање, треба да се направи дипломатска иницијатива меѓу тие земји што не признаат. И јас сметам дека тоа барање, имајќи го предвид како се носат одлуците во Генералното собрание, дори не само барање, Македонија може би треба да биде уште похрабра да бара и да насувена резолуција по тоа поднесено барање. И сметам дека со една дипломатска активност кај сите тие земји што не признаат доволен тој број да помине тоа наше барање и најпослед тој спор да се реши, да се заврши по 20 години.